Nisëm se po së të reqe me se kuj tekst, se së quame së se këkvi zakani, od zakani za tushbi, pa do një li ima novinari kuj bile i napadnati. Ги знаеме колку случаи се што до сега не се ни решени, да, разрешени тоа, да. Да, за жал. Меѓутоа, да, и ја мислам дека треба да има, затоа што се работи нели за професија која на некој начин ти се бориш за јавниот интерес и да бидеш коректор нели на секоја власт, а од друга страна на некој секогаш му е нарушен. Не, да ги имаш овие привилегии на пример, еве, кој што зборуваме и кој што ги бараме. Претпоставувам дека те, не, затоа дека велат, па добро, тоа ја ограничува слободата. Никој не, никому не брани да пишува. И некој да биде, но за да бидеш член на ЗНМ претпоставувам дека треба да имаш некакво досие кое потврдува дека со твојата работа си, си новинар. Младшка, ми интересира дали имавте коментари од типот ама сега вие ова ако се тужи какво нели имали слобода на изразување, дали е загрозена слободата на изразување поради тоа што Маријан Доказ нели е нападнат од обвинителството или не знам што. Искрено да кажам, мислам ја бев многу изненадена од многу од колегите, нели дека добро па ние си објавуваме што сакаме, а што сака нека прави. Мислам тоа не е така затоа што пола од Македонија не знае кој е Маријан Доказ. И неговиот портал има голема читаност. Тоа е многу жално, затоа што кај нас работите се сведени не на тоа на новинарски текстови кои нели ги решаваат проблемите во општеството, туку повеќе ги интересира најгадостите што можат да ги прочитат и кога ќе видиш дека еден текст кај Маријан Доказ што нема врска со јавниот интерес. Никаков јавен интерес, да, е прочитан 10.000 пати. Верувам дека пола од тие луѓе што го некои го читаат нели чисто повеќе од текстови кои се во кои е вложено многу труд. Многу труд. Пола од тие луѓе веруваат во тоа што ќе го прочитаат. Имено, да. Значи тоа е многу жално. Ние редно време, значи во државата го имам, мислам во овие неколку дена стопати кажано, да се разграничи кои се новинари, кои се рекетари. Е, се видите колеги